37 minuti. Kao što kažav, na denes razgovor ќе водиме со Крис Попов, подправил на Комитетот за човекови права на Австралија по повод големата научна конференција која ќе се одржи во септември. Крис, добар ден. Добар денницо и добар ден на сите ваши слушатели. Еве, ние ве побаравме по повод конференцијата која ја организирате со Комитетот за човекови права, со врвни светски научници од тоа поле по повод поделбата на Република Македонија во 1913 година. Вие сте представник и член на Комитетот за човекови права. Кажете ни со ред како најнапред ќе започнете и кои ќе бидат учесниците. Да, Ицо, како што спомнати, во саботата се навршија 100 години од злогласниот Букурешки договор, со кој што Македонија беше поделена и присоединета кон Грција, Бугарија и Србија. За да се одбележи овој трагичен настан, кој, како што знаеме, доведе до примена на геноцидни, политички, економски, културни мерки, чија цел беше истребување на македонскиот народ и неговиот културен и етнички и јазичен идентитет, и чие последици се олицетворуваат денес во современите обиди за преименување на Македонија, македонскиот народ, нашиот комитет подготвува низа манифестации. Од планираните манифестации најзначајна е меѓународната научна конференција насловена поделбата на Македонија и Балканските војни, кој ќе се одржува од 4 до 7 септември во соработка со Монаш Универзитетот во просториите на Правниот факултет на Монаш Универзитетот на адреса 555 Lonsdale Street, Melbourne. Значи, ова е многу важно, не се одржува во далечниот Клајтон, на другата страна од градот, туку во строгиот центар на Мелбурн, 555 Lonsdale Street, Melbourne. Значи, конференцијата ќе биде достапна на сите кои се интересират. Повелете. Да, и на конференцијата ќе се направи обид историски да се разгледа контекстот и влијанието во долгорочна и краткорочна смисла на поделбата на Македонија врз македонскиот народ од разни научни гледни точки. Сега тука ќе има посебен акцент на лингвистичките, социолошките, антрополошките и политичките аспекти на прашањето. Ако може би... Кажете ни, Крис, кои ќе бидат лицата кои ќе учествуваат во полето на јазикот, лингвисти, антропологијата и кои ќе бидат од историјата? Дали ги имате поделено или пак ќе настапувате спрема вашиот распоред? Да, ние веќе имаме распоред и тие ќе настапуваат според тој распоред. Сега, накратко ќе ги спомнам, главно гостите од странство. Го имаме професор Ендру Росос, македонец од Торонто, кој работи во Универзитетот на Торонто. Тој ќе настапи со тема Балканските војни и поделбата на Македонија. Исто така, многу познатиот пријател на Македонија, Виктор Фридмен, професор Виктор Фридмен од Чикаго. Неговата тема е влијанието на поделбата на јазиците кои што се зборуваат во Македонија. Исто така, професор Катерина Колозова од Универзитетот American College во Скопје, со тема историјата како случајност и како основа на национален идентитет. Исто така, професорот Кейт Браун од Браун Универзитетот во Америка, со тема како патува травмата. Го имаме исто така познатиот Питер Хил од Универзитетот во Хамбург, Германија, со тема поделбата во врска со подоцнежната кодификација на македонскиот јазик. Тука исто така е
познатиот лингвист, професор Кристина Краймер од Универзитетот на Торонто, со тема политиката на поделување на јазици и статусното планирање во Македонија. Имаме еден многу интересен говорител, доктор Акис Гаврилидис од Универзитетот Македонија во Солун, кој ќе зборува на тема кој беше ослободен во 1912 година. Исто така професор Грајс Филда од Универзитетот на Аризона, кој ќе зборува за поделбата на Македонија и јазичниот идентитет. А освен тие многу важни говорители, имаме наши локални научници, да, како на пример Џорџ Влаков ќе настапи со свој реферат, доктор Џим Хлавач кој го проучува македонскиот јазик во Австралија, доктор Васко Настевски од нашиот комитет. Исто така имаме, него спомнав порано, доктор Майкл Серафинов од Америка, македонската литература и балканските војни. Тие се главните предавачи кои ќе зборуваат на конференцијата, четиридневната конференција. Мислам дека беше и Пандора Петровска, ако не се лажам. Да, да, исто така, така има свој излагање на конференцијата. Значи тоа ќе биде комплетниот состав, нели? Ами тука исто така да го спомнам професор Далибор Јовановски од Универзитетот Кирил и Методи во Скопје, тој исто така ќе настапи со тема грчката историографија и балканските војни. Значи, како што реков, имаме лица, специјалисти кои се познавачи на македонската историја, лингвистика, и мислам дека ќе им биде многу интересно на тие лица кои што сакате присуствуват и да ги чујат. Крис, зашто се определивте за еден ваков исчекор, да кажам, на еден голем проект? Кои се резултатите кои ги очекувате од оваа научна светска конференција овде во Мелбурн? Решивме да организираме ваква конференција, бидејќи, како што знаеме, во научните кругови и во Австралија и во западниот свет, Америка, Канада, претежно доминират грчките ставови за историјата на Македонија. Со оваа конференција ние би сакале, откако ќе заврши конференцијата, евентуално би сакале да издадиме книга која ќе биде зборник на сите реферати изнесени на конференцијата, со цел таа иста книга да се подели на библиотеките, на установите за високо образование во Австралија и низ светот, и на тој начин на научна основа да парираме на грчката пропаганда и да ја шириме вистината за Македонија. Исто така да докажеме на врската помеѓу балканските војни, поделбата на Македонија и сегашните проблеми, сегашните предизвици со кои што се соучува Македонија, посебно прашањето на името на македонскиот идентитет. Тука има нераскинлива врска и ние со оваа конференција сакаме таа врска да ја истакнеме и да ја докажеме преку работата и излагањата на професорите кои што се поканети. Вие ги следите настаните во Република Македонија и спорот со соседната држава, се наметнува име Горна Република Македонија или АПА Македонија. Кој е вашиот став за спорот со името? Мислам, кога велам вашиот став, не само како личност, туку и Комитетот за човекови права, нели? Да, и то, мислам дека македонците во Австралија се многу добро запознаени со ставот на нашиот комитет. Ние ги осудуваме сите обиди за преименување на македонската држава, на македонскиот народ, на македонскиот јазик. Неколку пати имаме упатено апел до македонската влада, властите во Македонија,
итно да се прекинат овие срамни преговори со Грција за нашето исконско име. И ние ќе продолжуваме тоа да го правиме. Исто така ги поддржуваме напорите што ги прави групата Македонски манифест, кој во саботата или петокот се собра на пресконференција на площадот Македонија во Скопје за да го искаже својот револт за преговорите во врска со името на Македонија. И исто така, како што знаат слушателите, го запали Букурешкиот договор како ништовен и како документ кој што не важи за македонците, бидејќи македонците не беа прашени за својата судбина. Па крез тој договор никогаш и не бил признат од македонскиот народ? Не бил признат. Ниту бил прифатен некогаш? Не бил прифатен. Не бевме субјект кога се подпишуваше, кога се разговараше за тој договор. И ние ќе продолжуваме со истата политика на повикување на итен прекин на преговорите и ќе настојуваме Македонија да продолжи да си го бара правото во рамките на Обединетите нации и да побара да се именува како Република Македонија и ништо друго. Крис, ви благодариме за вашето време и секако дека до крајот, односно до почетокот на конференцијата ќе имаме и други интервјуа и информации за македонската заедница. Да, благодарам многу, Ице, секако ќе имаме и понатамо интервјуа и разговори во врска со ова многу важна конференција. До слушање. До слушање.